Градоначалникот на општина Гевгелија Сашо Поцков на последната седница информираше дека стационарите за бездомни животни наместо во Гевгелија и Струмица според предвиденото ќе се градат во Валандово и Струмица. Оваа одлука за промена на локацијата на стационарот, како што вели Поцков, е донесена поради појавените пречки при обезбедување на локација наспроти потребата од забрзување на постапката. Тој додава дека одбележувањето е и подготовката на општина Валандово да го прифати регионалниот стационар на своја територија. До реализација на овој проект, јавното комунално претпријатие Комуналец забрзано го приспособува започнатиот привремен објект за стационирање кај Сува река и во соработка со невладините организации, бездомните кучиња по третирањето од надлежната ветеринарна станица ќе бидат згрижувани тука, информираше Поцков. Изградбата на стационарите е планирана со проект на Југоисточниот плански регион.